Дали новинарите имаат често закани? Здружението на новинари на Македонија води редовно регистр за закани и напади кон новинарите и медиумските работници. Генерално, 2020 година ќе ја запамтиме како година што е негативна во контекст на бројот на напади. Споредбено, ако ги видиме бројките, во 2019 година ЗНМ регистрираше 4 посериозни закани и напади кон новинари, а во 2020 година бројката е 14 и тоа за средината, закучна со средината на месец септември. Од овие 14 напади, мнозинството се кон жени новинарки и повеќето овие закани и напади се закани по животот на новинарите и медиумските работници, пред се преку социјалните медиуми и други форми на заплашување.